април е по многу нешто е прв во Македонија. Еве, за прв пат мини автобуси на електричен погон кои што од денеска стартува да возат меѓуградски сообраќај до Битола. Горчичо Петрески, зошто се одлучивте на ваков начин да продолжите иновативно да се развивате како компанија? Секој еден успех или развој на компанија први мора да се базира на технолошки развој, на истиот. Покрај кадровскиот, технолошкиот развој е еден од најбитните елементи. Во овој случај, нашата автобуска станица, заедно со туристичката агенција Пелагонија Травел, започнуваат слободен превоз на патници со електрични минибусови, кои што се еднината во автомобилскиот сообраќај или целосно транспортот, кој што во, како што е законската регулатива од Европска Унија или Европската комисија, во 2035 година се окинува производството на сите дизел или бензински или отомотори, а правецот на движење на новата автомобилска индустрија е електропогонот. Од таа причина, ние ги следиме тие информации, тие чекори и следиме и днината. Како што сме иновативни во други работи, така и во овој правец, решивме да инвестираме во вакви електрични комбина, кои што се 100% на електричен погон, значи немаат хибридни мотори, немаат потреба од никакво друго гориво. И поради економската исплатливост на истите, заради поевтината цена на електричната енергија, а од друга страна и нашата независност од производство на електрична енергија, поради тоа што поседуваме собствена фотонапонска централа, самите математики, самите калкулации покажуваат дека ваквиот погон или ваквите возила се многу поекономични, многу порентабилни и нивната коефициент на исплатливост е многу побрз во однос на дизел моторите. Од друга страна, нивното одржување е многу помало, немаат потреба од редовните сервиси кои што ги имаат бензински или дизел моторите, така да самата математика пред се покажува дека ова возило многу е поисплатливо и поекономски рентабилно. А бизнисот секогаш бара да има таква математика или такви податоци кои што ја враќаат инвестицијата назад. За информација за патниците, за Прилепчани, вие од денеска започнавте меѓуградски превоз до Битола. Како е планот, колкава е цената на картите за превоз, да, и каква е релацијата на сообраќај во смисла на тоа колку ќе биде фреквенцијата од Прилеп до Битола? Во фреквенцијата сега за сега се предвидени да биде со 5 линии, почнувајќи од 7 часот, 9:30, 11:30, 13:30 и 15:30. Тоа се они ударни термини кога што нашите граѓани имат најголема потреба за посета на Битола. И поради тоа што нема повратни карти во редовниот линиски превоз, ние се одлучивме да воведеме линиски повратни билети за патниците со цена од 300 денари во двата правци, Прилеп, Битола, Прилеп, 300 денари или 150 денари во правец. Исто така, нудиме и студентски попуст за студентите, која што цената ќе биде во зависност од нивните потреби договорена, и цена за месечни патувања од 6000 денари за неограничен број патувања Прилеп Битола. Значи, ако некој патник изведе таква месечна карта, може да ја користи секојдневно за своји потреби, и математиката е исто така поисплатлива. Возила на електричен погон подразбира и соодветна мрежа за полнење на електричните возила, особено кога станува збор за целосно електричен погон, а не хибрид. Како вие, како компанија, ја развивате оваа мрежа и што може да се очекува во иднина? Тоа е вториот чекор кој што го преземаме во овој период, тоа е поставувањето на такви електрични помоќи на територијата на Република Македонија на повеќе места, за да можеме да овозможиме проширување на овој бизнес, не само од наша страна, туку и за сите оние компании кои што имаат потреба и кои што работат со линискиот превоз, за да го и осетат бенефитите на електричниот погон и електричната енергија. Од тој правец, први наши чекори се поставување на таков помач во Охрид, за да можеме да ја функционираме безпрекорно и без никакви застој линијата за Охрид. Моментално имаме во Скопје еден поставен, значи таа линија е функционална и ќе биде за брзо време исто објавена во соработка со нашиот партнер АД Роман, кој што веќе имаат линиски превоз. Се уште сме во заеднички преговори и договори за да ја покажеме рентабилноста на овие возила. Понатаки источниот дел на Македонија, Штип, Кочани,
Струмица, веќе Гевгелија поседува еден таков помлач голем, за да се развива овој Белазис и во иднина. И она што иднината нас не очекува, ние мораме да бидеме спремни веќе да ги започнеме тие подготовки за поставување на овие помлачи. Тоа не е само за нашите возила, истите ќе може да се користат и за патничките возила од приватни лица или компании кои што имаат патнички возила на електричен погон, и полнењето ќе биде со брзи чарџер или полначи кои што овозможуваат брзо полнење на батериите. За разлика кога се користат спорите полначи кои што веќе се поставени за територијата на Македонија, се во собственост на ЕВН, таквото едно полнење би чинело временски повеќе од 4 до 5 часа. За разлика брзите полначи, тоа може да го прават од 30 минути па до 1 или 2 часа во зависност капацитета на батеријата и потрошеност. Но сепак 30 минути не се некоја голема временска дистанција или временски период кој што секој може да го поднесе. Пиењето кафе за еден период од 30 минути веќе сте ги наполнили батериите. Нашата цена за тие полначи ќе биде прилично поевтина во однос на сегашната на ЕВН, која што, како што знаеме, скоро 30 денари за киловат, и тоа е веќе нерентабилност. Меѓутоа, нашите очекувања се дека нема тоа да биде повеќе од 20 денари. И на крајот, која е поволноста за патниците кои што ќе го користат овој превоз? Поволноста е пред се заради тоа што се нови возила. 2024 година се удобни, комфортни возила, безшумни, че во патување да не чувствуват никаква бучува со моторот, не ја загадуваат околината. Пред се цената е на билетите ќе биде поевтина, заради тоа што, како што кажавме, самиот енергенс е поевтина. Бенефитот најголемиот, кој што можеме да кажеме, е тоа што овие возила се енергетски независни, не зависат од увозот на гориво, не зависат од економските ситуации, светските политички ситуации, војни и слично. Енергенсот е наш, македонски. Македонско сонце. Да, во секој случај ви благодарам за разговорот, а Ирлијада е работата, и се надевам дека вие ќе бидете пионери во однос и на користењето на електричните возила, но и на ширењето на мрежа за електрични независни возила кои што ќе значат не само превоз на патници, туку и да можат да се увезуваат и автомобили на електричен погон. И ние се надеваме дека електрификацијата веќе конечно ќе влезе во Македонија.